добро вечер. Се расчистува депонијата Маутскер, се подготвува теренот за изградба на индустриска зона. Членовите на групата Прљаво Казалишта станаа државјани на Вевчани. Превентивните здравствени прегледи кај матични лекари од голема полза за граѓаните голем интерес на пензионерите за бесплатно зимско банско лекување. До крајот на јануари сите трговци мораат да ги заменат старите фискални уреди со нови кои имаат GPS систем. Во дневников покрај локалните и регионални вести, избори вести од светот и спортот. Гледајте на, започнуваме со најави. се расчистува Маутскер, се прави терен за индустриска зона. Голем интерес кај пензионерите за бесплатно бајнско лекување. Хрватска доби жена председател за првпат. Обштина Охрид ја расчистува депонијата Маутскер. Иако како што потенцира секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасески, за нив тоа ќе представува дополнителен финансиски товар. Сепак по налог на градоначалникот Никола Бакрачески, јавното предпријатие Охридски комуналец веќе започна со одстранување на отпадот. Овие активности непречено ќе се одвиваат се до расчистувањето на теренот, односно средување на влезот во градот, но и возможување на изградбата на индустриската зона Маутскер. Општина Охрид расчистува депонијата Маутскер. По налог на градоначалникот Никола Бакрачевски, активностите за расчистување на теренот веќе се започнат. Иако депонијата со одлука на Советот на Општина Охрид е со времен карактер и служи само за одведување на градежен шут, кој претходно се депонирал во студенчишкото блато, таму години назад е депониран и сиот останат отпад, вели секретар на Општина Охрид Димитар Спасески многобројните раководства, особено во рамки на јавното предпријатие Комуналец, под превезот на Чисто охрид, помали трошоци и слични активности кои што не биле дозволиви на ова место практично депонирале и гјубре, така што со текот на годините прераснало во голема депонија, слободно можам да кажам, многу понеуредена и многу погарда и поопасна, отколку депонијата во, во Буково. Со тоа што се дозволило да се одвиваат вакви активности, денес Обштината се среќава со уште еден проблем за чие решение истата ке мора да трпи дополнителен финансиски товар, објаснува Спасевски. А, одведувањето на ова гјубре од депонијата а, Мауцкер во Буково за нас ке представува нова финансиска потешкотија, а, нов товар. Инако активностите за расчистување на теренот ги врши јавното предпријатие Охридски комуналец со својата оператива, но ако има потреба ќе се ангажира и дополнителна механизација за побрзо завршување на расчистувањето, потенцира секретарот Спасески. Покрај тоа што со расчистувањето ќе се тргне оваа лоша слика на влезот на самиот град, тука ќе се подготви теренот за изградба и на новата индустријска зона токму на потек. Проектната документација за индустриската зона Маутскер е готова и доставена до Министерството за транспорт и врски, од каде се очекува во најскоро време истата да биде одобрена, пошто понатаму би се довршиле останатите административни процедури и би започнале со изградба на индустриска зона. Со на денешната пресконференција секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасески. Со тоа би им се возможило на локалните бизнес капацитети да ги изградат своите погони, а охријани да добијат можност за вработување, истакнува секретарот Спасески. Она што сакам со задоволство да го истакнам е дека комплетната проектна документација која што беше обврска на Обштина Охрид е завршена и истата е предадена во Министерството за транспорт и врски на согласност по нормалната и редовна процедура во Министерството ќе биде добиена согласноста, пошто Советот на Обштина Охрид ќе ја донесе урбанистичко планската документација за ова место да прерасне во индустријска зона. Хрватска доби прва жена председател, но и прв председател кој не е избран за втор мандат. Хрватите довербата за председател на државата ја дадоа на Грабар Китарович, кандидатката од Хрватската демократска заедница. Китарович го заменува до сегашниот шеф на државата, социал демократот Иво Јосипович. Оркански ветер во Полска. Поради ор, орканот Феликс, 350 000 луѓе останаа без струја, а 26 лица се повредени. Надлежните апелираат до полјаците денес да не излегуваат од дома поради жестоките налети на ветер. Грабар Китаровик, кандидатката од Хрватската демократска заедница, синојка беше избрана за претседател на државата. Таа е првата жена претседателка на Хрватска. По објавувањето на првичните неофицијални резултати, Китаровик изјави дека ќе работи за Хрватската земја да биде една од најразвиените во Европската унија и светот. Јас не се предавам и така ќе работиме за Хрватска. Не дозволувам никој да ми кажува дека Хрватска нема да биде богата. Хрватска ќе биде најразвиената земја во Европската унија и светот. Тоа ви го порачала по победата Китаровик. Според последните податоци од изборната комисија, врз основа на 99,70% обработени ливчиња, Грабар Китаровиќ во вториот круг од изборите освоила 50,43% од гласовите, а социјалдемократот Иво Јосиповиќ 49,57%. Сепак аналитичарите на нејзината победа гледаат како на барометарот за расположението на граѓаните пред парламентарните избори што треба да се одржат годинава. Во Хрватска председателот не може да става вето на законите, но има влијание врз надворешната политика политика и одбрана. Китаровик функцијата ја превзема на 16 февруари, а пред тоа треба да се откаже од членството на ХДЗ. Орканот Феликс, кој во петокот ја зафати Средна Европа и Полска за време на викендот, остави без струја 350.000 луѓе, а 26 граѓани се повредени. Најчест виновник за повредите биле гранките или дрвјата кои паѓале на автомобилите, а меѓу 26-те повредени има и двајца пожарникари кои го чистеле теренот под дивењето на ветерот со орканска јачина. Државната пожарна служба соопштува дека за два дена од петокот до неделата навечер пожарникарите на терен излегле повеќе од 7000 пати. Ветерот корнел кровови, но и го отежнал со бракјаот, посебно железничкиот. Брзите возови поради невремето биле приморани да возат по 20 км на час. Метеоролозите предупредуваат дека ветерот би можел да достигне брзина од 110 км на час. Познати од Вевчански пасош, денес во рацете на членовите на групата прлја казалиште. Со тоа и официално членовите станаа државјани на Република Вевчани. Во пресред на Вевчанскиот карневал, вечерва сите присутни гости ке ги забавува групата прлја казалиште, по настапот на групата Суперхикс. Познатата група Прљаво казалиште од синоќа веќе е во Вевчани. Во пресред на најголемиот настан за вевчанци, вевчанскиот карневал. Вечерва ќе настапи оваа група веднаш по групата Супер Хикс. Она што е важно да се спомене е тоа што членовите на групата Прљаво казалиште станаа државјани на Република Вевчани и се сдобија со од вевчански пасош. Утре задолжени за забава се групата Любојна, пошто настап има и познатата фолкерка Елена Велевска и културно-уметничкото друштво Дримкол. Вевчанскиот карневал е една од На е познатите манифестации во земјава која негова традиција од преку 1400 години. Се одржува за време на празникот Василица, односно православна нова година, а е под покровителство на Министерството за култура. Проектот за превентивни здравствени прегледи кај матични лекари започна во 2014 година, а продолжува со реализација во 2015. -та. Со овие прегледи се оценува степенот на ризик од срцевите заболувања, диабетесот, бубрежните заболувања, како и секундарни превенции од можни компликации, вели матичниот лекар Сузана Новаковска Дујковиќ од Кардиолап Маджаров. Славе Крстановски, раководител на Фондо за здравствено осигурување на Република Македонија, дека за два месеци ќе имаат податоци за бројот на реализирани прегледи. Превенцијата како најважна алатка во здравствениот систем резултираше со превентивни прегледи на граѓаните, кои отпочнаа во 2014 година, а продолжуваат во 2015. -та. Прегледите се однесуваат на откривање на срцевите заболувања, диабетисот, бубрежните заболувања, како и секундарни превенции од можни компликации. Преку нив се оценува степенот на ризик од овие болести, Велиматичниот лекар Сузана Новаковска Дујковиќ од Кардиолаб Маджаров. Врз основа на степенот на ризик се дава значи на патствија, односно совети на пациентите, а доколку има потреба се упатуваат на повисоко ниво на здравствена заштита, значи на специјалистички преглед. Со прегледите се опфатени лица од 14 до 65 години, како и хронично болни над 65 години. Од остварените 50% од прегледите за првата година откриени се кај нас два нови случаи на диабет. Упатуваме апел до граѓаните да ги направат овие прегледи за навремено откривање на скриените заболувања, додава Наваковска Дујковиќ. Од ФЗОМ вела дека податоците за бројот на остварени превентивни прегледи од матичните лекари остварени во 2014 година сега за сега нема. Отек се контролите во гематскините лекари за извршени превентивни прегледи во текот на 2014 година. Се надевам дека кога седете тече во ред, после два месеци ќе ги имаме и тие податоци кои кои доктори колку и извршиле или не ги извршиле превентивните прегледи. Капитацијата е веќе исплатена на лекарите, но за тие лекари кои што не ги исполнеле целите, таа процентуално ким се намали во наредната година, додава Славе Крстановски, раководител во ФЗОМ. Инако спроведувањето на скрининг прегледите за осигурениците кај матичните лекари започна на 1. јануари 2014 година како дел од проектот кој го реализираат Владата на Република Македонија, ФЗОМ и Сдруженијето на матични лекари на Република Македонија. Голем интерес на пензионерите за бесплатното зимско бањско лекување, кое е возможено од страна на Министерството за труд и социјална политика. Од на пензионери за сега задоволни, но со неколку забелешки. Право да се пријават имаат сите приматели на семејна старосна и инвалидска пензија, вели раководителот Самет Звани од Фондот за пензиско инвалидско осигурување од филијалата во Охрид. Голем интерес за бесплатното зимско бањско лекување од страна на пензионерите. Од на пензионери на Обштина Охрид и Дебрца вела дека се задоволни од овој проект од Министерството за труд и социјална политика. Председателот на ова Сдруженије, Георги Трпчески, стакнува дека имаат голем број на барања, но единствена забелешка е тоа што од овој дел пензионерите се пуштаат само во Дебарските бањи, поточно во ЦАПА. Од тој дел има тодрени забелешки, зашто некои пензионери сакат да ја користат и други ве во Република, меѓутоа за сега проектов е на еден ваков начин а, определен и мислам дека добро ќе е во наредниот период да се поразмисли да се тој овој проект прошири и во други вебани, да не биде само на една, еден регион. Председателот Трпчевски смета доколку е можно со овој проект да бидат и опфатени пензионерите кои имаат повисоки пензии од 12.000 денари би било добро. Од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија од подрачната единица од Охрид, раководителот Саме Тризвани вели дека интересот од година во година е различен, а огласот за оваа година до крајот на овој месец треба да биде објавен. Според податоците за минатите години, бројот на барења се движи од 500 до 600 истак на Ризвани поточна бројка може да ви кажам од 2011 имавме 567 корисници на пензија на кои им беше одобрено само на 207 корисници на пензија. Значи ова е по шести пат, ова е владин проект, по шести пат се одвива, ние како фонд на пензијско и осигурување имаме улога на посредници. Ние ги примаме барањата и преку софтверска програма ги праќаме до Министерството за труд и социјална политика каде се одлучува кои пензионери се одбрани. Право да поднесат барање имаат сите приматели на семејна старосна инвалидска пензија, а преднос ке имаат пензионерите кои досега не го искористиле ова право на бесплатно зимско бајнско лекување, потенцира раководителот Ризвани. До крајот на јануари сите трговци мора да ги заменат старите фискални уреди со нови кои имаат GPS систем. Дел трговците плакале за одјева на стариот фискален уред, што за нив е дополнителен трошок. Во Охрид во текот на 2014 година се инсталирани 1274 фискални апарати со GPS уред, а во општина Деборца 23 фискални апарати. Во текот на минатата година во Охрид се инсталирани 1274 фискални апарати со GPS уред, а во општина Дебарца 23 фискални апарати. Обврска да воведат фискален систем на опрема со вграден GPRS уред, Најдосен до 31. јануари 2015. година. Имаат сите даночни обврзници кои вршат промет на добра и неуслуги за кои плаќањето се врши во готово. Фискалните апарати со GPRS уред можат да се обезбедат само од овластените производители и нивните продажни центри низ земјата, Инсталирањето на GPRS уредот можеше да се направи преку надоградба на старите фискални каси и преку купување на нови фискални каси со GPRS уред. Сепак, одредени овластени производители на фискален систем на опрема вршеле дерегистрација на старите фискални апарати со надомест, а особено кога даночен обврзник одлучил новиот фискален систем на опрема да го набави од друг овластен производител. Како скриени трошоци во процесот на фискализацијата, купувачите пријавиле дека одредени компанији им побарувале 3.000 денари за одјева на старите уреди доколку не купат нов уред од нив, а ова не е предвидено со законот. Со ваквите действија правото на даночните обврзници за слободен избор за набавка на фискален систем на опрема им се скратила. Со ова се условуваат да ноќните обврзници се јаува нелојална конкуренција на пазарот на фискални апарати, што е спротивно на повеќе законски прописи. Ваквиот начин на постапување негативно влијае на процесот на воведување на интегриран автоматски систем на управување, односно GPRS, со што се зголемуваат трошоците на даночните обврзници, а при самата постапка за дерегистрација овластените производители немаат реални материјални трошоци, пишува во Сообштењето на официјалната страна на Управата за јавни приходи. Според последните податоци на Управата за јавни приходи, постапката за регистрација е заокружена за 26.258 фискални каси со GPRS уред, кај 12.591 даночен обврзник, а 31. јануари е крајниот втор рок, кој се онесува на сите останати даночни обврзници кои не беа обфатени со првиот рок. Горивата од Нокеска на помог поевтинуваат за 1 до 1,5 денари за литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Евросуперот БС-95, Евродизелот и екстралесното масло за домакинство поевтинуваат за 1,5 денари за литар, а Евросуперот БС-98 за 1 денар. Евросуперот БС-95 поевтинува за 1,5 денари и ќе се продава за 60,5 денари за литар. Еуродизелот ќе биде поевтин за 1 за 5 денари и ќе биде 51 денар за литар, а малопродажната цена на Евросуперот БС-98 ќе биде пониска за 1 денари и изнесува 62 за денари за литар. Поевтинувањето се должи на пониската цена на нафтата на светските берзи. Кривична пријава понесена е против 45 годишен стружанец од страна на полициската станица на Струга поради постоење основи на сумнение за сторено казнено дело недозволено изработување, држање и тргување со оружје или распскувачки материи. Пријавениот вперил огнено оружје пиштол во пределот на главата и стомакот на жителот селото Мислешево. Полициската станица од Струга поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи, поднесе кривична пријава против 45 годишен стружанец. На истиот од страна на основниот суд од Струга му е одредена мерка притвор во траење до 30 дена. На 9-ти овој месец пријавениот на жител на селото Мислешево му вперил огнено оружје пиштол во пределот на вратот и стомакот и му упатил сериозни закани дека ќе го убие него а потоа и неговиот син. Настанот се случил во 17 часот и 20 минути во дворот на оштетениот жител на Струшкото село Мислешево каде пристигнал сега притворениот. Тој започнал вербална расправа, пошто од појасот го извадил пиштолот што нелегално го поседувал и му го вперил најнапред во вратот а потоа и во стомакот. При тоа тој се заканил дека ќе го убие оштетениот и неговиот син кој претходно во расправија го удрил синот на пријавениот. Информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димоски. Откако оштетениот му кажал на пријавениот дека неговиот син бил на работа пријавениот си заминал. Тој со цел да ја расчисти ситуацијата околу 20 часот и 30 минути повторно пристигнал во домот на оштетениот од каде е приведен. При тоа пријавениот го фрлил пиштолот што било забележано од полициските службеници. Оружјето е одземено и констатирано е дека се работи за пиштол марка Перто Берета, калибар 7 за перка 65 мм со една рамка во репетирана состојба и со метак во цевката. При извршен претрес во домот на притворениот пронајдена е и една малокалибарска пушка калибар 22 мм, милиметри со оптички нишан кој истиот нелегално ја поседувал. Пиштолот и малокалибарската пушка се одземени и предадени на вештачење во Министерството за Внатрешни Работи во Скопје. Најтоплата година регистрирана до во Британија ги изненади британските ботаничари. 368 растенија годинава се закитиа со цуд за новогодишните празници. Ботаничарот Тим Рич вели дека 368 видови се всушност 15% од целокупната британско-ирска флора. Пред 50 години во овој период можеле да се забележат околу 20 до 30 видови расцутени растенија. Британските ботеничари изненадени од резултатите од новогодишниот лов на цветни растенија. Тие велат дека според прирачникот треба да има околу 20 до 30 видови на расцутени растенија. Оваа година украсени со цудбеа 368 растенија. Ова подигнува понатамошни прашања за климатските промени во време на најтоплата регистрирана година во Британија. Ова е исклучително вели Тимрич, човекот кој го започна новогодишниот лов на цветни растенија во склоп на британско-ирското ботаничко друштво. Тој додава дека пред 50 години и во овој период од годината можеле да се забележат 20 на расцутени растенија, додека оваа година расцутени се дури и оние растенија кои би се закителе со цветови во април и мај. Оваа година се соочуваме со четврта блага зима. Обично цветовите ги опфаќа слана во периодот околу католичкиот Божик, но годинава тоа не се случи. 368 видови на расцутени растенија е досега невиден број. Тоа е всушност 15% од целосната британско-ирска флора. Купната бројка, делумно е резултат и на големиот број волонтери кои учествуваа во ловот, но главната улога ја имаа климатските промени. Најчесто регистрирани цветови биле белата рада и главарчето, кои биле регистрирани на 115 листа. Најголем број на рассутени растенија го опфаќал топлиот јужен и западен дел на Британија, но околу 50 на видови биле пронајдени во источниот и северниот дел. Рич додава дека несезонските цветови може да претрпат повреди доколку февруари донесе многу студено време. Метеоролозите потврдуваат дека 2014-та е најтоплата година во Британија, со највлажна зима и најтопла ног на вештерките измерена досега. Британските метеоролози мерат средна годишна температура од 1659 година. Кристијано Роналдо добитник на златната топка на ФИФА. Тој ова блескаво признание го освојува втора година поред. Во најсилната кошаркарска лига се одиграа нови пет надпревари, а Перо Античи неговата Атланта со нова победа до најдобар скор во источната конференција. Пред деталите за НБА Лигата во одвај за најопасното рели во светов Дакар, каде се извоза нова етапа. Депитантот од Саудиска Арабија изненадувачки победи на осмата етапа на релето Дакар, која се возеше од Ујуни до Икике во Чиле. Тој патеката ја помина за 3 часа, 26 минути и 49 секунди, 1 минута и 12 секунди побрзо од второпласираниот Орландо Теранова. Лидерот во генералниот пласман Ал Атиах патеката ја заврши на третата позиција со заостанување од 2 минути и 36 секунди. Ал Атијах има предност од 8 минути и 27 секунди во однос на второпласираниот пласираниот Жинел де Вилиера. Моторциклистите и 4 циклите ја возеа седмата етапа, а најбрзо целта стигна порториканецот Консалвес со својата Хонда. Тој седмата етапа ја заврши со време од 3 часа и 56 минути, за само 14 секунди подобро време од шпанецот Марк Кома на КТМ, кој пристигна вторна целта. Трет со заостаток од 30 секунди беше Аустријецот Матиас Валкнер. Лидер во оваа категорија е Шпанецот Бареда со својата Хонда, а на втората позиција е неговиот народник Кома со заостаток од 6 минути и 26 секунди. Трете победникот на седмата стаза Консалвеш со заостанување од 10 минути и 59 секунди. Синоќа се одиграа пет нови надпревари од МБ Лигата, каде на три од нив подобри беа домакините. Перо Антич и Атланта Хоукс продолжуваат со серијата импресивни настапи, а јастребите неочекувано се наоѓаат на првата позиција во источната конференција. Синоќа Антич и со играчите го остварија осмиот триумф во Низа и го демулираа тимот на Вашингтон, со што ја потврдиа инзвонредната форма во која се наоѓа тимот. Кај Атланта, 8 играчи го завршенат преварот со двоцифен број постигнати поени, а на таа листа се најде и нашиот Ас Антич. Македонскиот интернационалец одигра уште еден одличен надпреврак, каде постигна 12 поени, на кој додаде 5 скока и 2 асистенци. Наефикасен во тимот беше кал Корвер, со 19 постигнати поени и 4 асистенци, а беше пратен од Демар Керо, кој реализираше 16 поени, 4 скока и 4 украдени топки. Во тимот на Вашингтон сите пет играчи кои беа стартери на надпреварот имаа двоцифрен скор, но и тоа не беше доволно по слабата игра во одбраната. Најефикасен кај волшебниците од Вашингтон беше Джон Вал со 15 реализирани поени, кој ги надополни со 8 асистенции и 2 украдени топки. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати. Мајами на гостински терен беа успешни од тимот на Лос Анджелес Клиперс со влатувајки ги со 90 спрема 104 во Стейплс Центарот, исто како и Портланд, кој славеше над Лос Анджелес Лейкерс со резултат од 94 спрема 106 покасно во истиот спортски центар. Мемфис беа сигурни на домашен терен, со владувајќи ги Феникс со 122 спрема 110, а Сакраменто му нанесе нов пораз на Кливленд, кој не знае за победа по паузата на Леброн Джимс за ситна повреда на коленото. Надпреварот заврши со резултат од 103 спрема 84. Денеска дуваше засилен североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од минус 2 до 4 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 1 степен, односно до 7 степени. Утре по студеното утро ќе биде сончево и потопло. Слаб северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува слаб североисточен ветер. Во дневникот на телевизија О2, минути за временската прогноза. На телевизија У2 го следевте второто издање на Дневников. Останете на оваа фреквен... фреквенција. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија У2.